Јавната општинска установа Библиотека Искра и Литературниот клуб Копнеж, кој работи во состав на библиотеката, со повеќе активности го одбележуваат Месецот на книгата 2015. По промоцијата на книгата Света Петра од Катерина Данилова, одржаниот општински републички натпревар на млади библиотекари, Кочанската библиотека наредната недела ќе биде домаќин и на традиционалниот саем на книгата. Литературниот клуб Копнеж ги реализира зацртаните активности во делот на поетски средби во детската градинка, основните и средните училишта. Денеска поетска средба кочанските родокрајни автори одржаа во Средното општинско училиште Љупчо Сантов. Денес сме во гимназијата Љупчо Сантов во Кочани во рамките на Месецот на книгата. А досега одржавме повеќе литературни читања во Клон 1 Павлина Велјанова градинка, во Раде Кратовче и вчера одржавме едно литературно читање во училиштето во Блатец. Нашата цел е да ја доближиме книгата до учениците, да го сакат пишувањето, да го сакат убавиот пишан збор, да имаат секогаш добра мисла, чист ум и секогаш расположени за поезија и за сѐ што е добро на овој свет. Им посакувам на сите ученици сѐ најубаво. За понеделник поетска средба на роднокрајни автори ќе се одржи во Средното општинско училиште Гошо Викентиев.